Добро утро на сите, каде и да сте. Мудроста на старото магаре. Еден фармер имал едно радознало магаре, кое, истражувајќи наоколу, несреќно паднало во еден бунар. Почнало очајнички да рика и да бара помош, но фармерот не можел да најде начин да го извади. Бидејќи магарето било старо, а бунарот одамна пресушен, тој решил да го наполни со земја, а магарето да остане внатре. Повикал неколку роднини и соседи да му помогнат, па штом дошле, почнале да фрлаат земја внатре во бунарот. Кога сватило на почетокот магарето што се случува, почнало очајнички да рика, но на изненадување на сите, набргу престанало. Му било јасно дека со рикање нема да се спаси, па смислило план. Кога ќе фрлеле со лопатата земја врз неговиот грб, тоа ја тресело од себе и таа паѓала под неговите нозе. Магарето зачекорувало врз земјата и со секоја следна лопата било погоре и погоре. Всушност, секоја следна фрлена земја тоа ја искористило како скалило и, качувајќи се едно по едно, дошло до отворот на бунарот и едноставно скокнало и се спасило. Животот врз нашите плеќи ќе фрла различни товари. Кога сакаме да се искачуваме повисоко, треба тој терет да го фрламе под своите нозе. Секој проблем на кој наидуваме, всушност е скалило кој не води кон врвот. Кога ќе мислиме дека проблемите се насекаде и нема излез, сетете се на мудроста на ова магаре. Ако можело тоа, зошто не би можеле и вие? Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето Subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу сознанието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден.